Традиционално и годинава комуналното јавно предпријатие Водовод ќе го организира поставувањето на новогодишните тезги во централното градско подрачје, се со цел да ги задоволи барањата на правните и физички лица за понуда на новогодишни подароци, честитки и сувенири. Така по повод новогодишните и божиќните празници во периодот од 15 декември до 15 јануари наредната година, десетина тезги ќе бидат поставени на потегот од Стопанска банка до продавницата на Кармен спроти градскиот трговски центар. Како што ни информира од Кочански водовод, интересот за сега е задоволителен, а поради зголемените барања, наместо 6 ќе бидат поставени 10 тезги за продавање на новогодишни подароци. Закупнината на тезга изнесува символични 500 денари. Од утре со поставувањето на новогодишните тезги ќе се почувствува и новогодишната атмосфера во Кочани, која традиционално започнува со украсувањето на градот од страна на Општината Кочани.